И денес ви посакувам добре дојдовте во емисијата „Македонија еден тим“. Веќе добро знаете, нашата задача е да го следиме караванот Тим Македонија и претседателот Ѓорѓи Иванов низ патувањата, односно низ Македонија. Ајде да видиме што се случуваше интересно вчера. Дамјан беше во друштво со тимот и со претседателот. Погледнете. Јас сум Љупка Ципушева, дипломиран професор по француски јазик, сега пензионер. Јас сум Ана Пејковска, сум лиценциран доктор по општа медицина. Го поддржувам професорот доктор Ѓорѓе Иванов, затоа што е умен, учен, затоа што е семеен човек, затоа што ги сака децата и во основно и во средно образование. Го сака македонскиот народ, го сака семејството, ги почитува пензионерите. И го поддржувам претседателот Ѓорѓе Иванов, бидејќи тој секогаш се борел за нас младите, за подобра иднина. Иако мене, како музичар или уметник, не ме интересира политиката, имав прилика да го запознаам нашиот претседател Ѓорѓе Иванов, и морам да признаам дека ме воодушеви како човек, како личност пред се. И поради фактот дека тој ја поддржува и сака музиката, но и сите останати сегменти од нашето живеење во оваа наша држава, сметам дека тој треба да остане претседател на Република Македонија. Господинот Иванов е многу добар човек, семеен човек, врвен интелектуалец и добар претседател кој што овие години ја водеше Македонија на вистинскиот пат. Тој ја сака музиката, ги поддржува уметниците и токму затоа јас му ја давам поддршката за уште еден мандат.